Деновиве на граничниот премин кај Делчево царинарниците откриле 22 пара спортски обувки при контрола на македонски автомобил управуван од македонски државјанин пријавен за влез во државата. Непријавените обувки пронајдени во багажникот на возилото, покриени со церада, се привремено задржани, а против возачот ќе биде поднесена прекршочна постапка. На други гранични премини во државата се откриени и привремено одземени 96 литри и 20 килограми препарати за чистење, пасти и концентрати за садови, теписи, подови, облека, стакло, санитарии и омекнувачи за облека, 30 литри препарати за лична хигиена, крема за раце, алкохолен гел за раце, шампон за коса, течен сапун и млеко за тело, 40 дезодоранси, стикови, 52 пирамиди, апсорбери за мириси и друго. Откриени и запленети се и 50 парчиња облека, фармерки јакни, кошули, детски блузи, тренерки, пижами, јакни, комплети, долна облека, бебешки блузи, јакни и друго, и 12 пара детски патики. На скопскиот аеродром Александар Велики, при контрола на патните торби на турски државјанин, откриени се 3060 капсули и 2,5 килограми разни додатоци на исхраната, седум сапуни од 125 грама од козјо млеко и шест шампони за коса од 300 милилитри, информираат од Царинската управа на Република Македонија.